Ние сме мртви души виш. Дали 5 души или 15 или 50, ќе излаваме па, нема да оставиме на раат. Ама нека му ја мислат и тие што се нафанали на функција да судат. Немој да мислат дека така ќе застанеме. Ако нашите деца се гнијат, веќе се скапани, нека размислат колку деца скапаа. И по 25-ти пат болката ниту помала во Кочани, скршени но непокорени. Родителите на трагично загинатите деца во Кочани оваа сабота испратија јасна порака. Нема да застанеме, правдата ќе ја бараме. Со солзи во очите, болка која не се опишува. Редици граѓани маршираа низ улиците на Кочани во тишина што зборуваше повеќе од 1000 зборови. Транспарентите овој пат не беа толку моќни колку зборовите на мајките, кои секого го оставаа замислен и потиштен. Ние сме мртви луѓе, пропаднавме. Нашите деца гнијат во гроб, за пусти пари ни загинаа 62 деца. Беа тешките реченици на сотрените од тага родители. Ние ако застанеме, Господ со децата одзгоре ќе им суди. Па нека мислат дали мирно ќе спијат или нема да спијат. Некои од осумничените пуштили се ги. Некои си на свадби одат, некои на излавање, некои на прошетки, а нашите деца дека излават. Дека излават. Некои били на функција, некои били со школа. Па што ние прости ли сме, без школа ли сме, ние не ли сме учени? Тоа школа со купени дипломи, тоа школа не, купени дипломи. Ние не сме прости и заостанани. Они што мислат, факултетот ако е купен, дека тоа е школа. Не, уличната школа е најубава школа од се. Да им биде јасно на сите до еден. Оти треба да бидеш со сите човек. А не само да дигнеш глава и тај ми одговара со тај ќе живеам, онај ми одговара со онај ќе живеам. Овие се прости, глупави се, заостанани се, ништо не разбират, сиромаси се. Не сме ние сиромаси. Ние сме пропаднани. На нас ти беа доволни и тие пари што си ги имааме. Бееме среќни со тие пари, само децата да не беа живи и здрави. Ама на крајот што направија? За тие пусти пари 62 деца загинаа, ама никој не се сеќира за нив. Со кренани глави одиме у Кочани. Па неле е срамота бе, неле е греота бе. Прво и прво нека се замислат тие што одат со дигнани глави, нините деца да се на нашето место. Па тогава ќе ги питам дали ќе одат со дигнана глава и дали ќе одат со напупена глава. Родителите на починатите и понатаму потенцираат, секоја сабота ќе маршираат. Велат овој случај ако остане без правда, истиот може да се повтори на друго место. И нивните деца се загрозни, животите на нивните деца се загрозни. Нивните деца утре ќе одат у дискотеки, ќе одат у кафичи и може истата случка да и се деси и нивните деца. Ама они не мислат за своите деца, они мислат само за себе. Нашите деца заслужуваат правда. Ние нема да молчиме и нема да се помириме. Нема да се откажеме, до крај ќе одеме, но ако мислат дека ќе се откажеме, нема шанс да се откажеме. Ше 5 години ако треба ќе излаваме и повеќе народ ќе збираме, никој пат нема да се откажеме. Тоа е. И оваа сабота родителите на починатите, нивните роднини, блиски пријатели со граѓани маршираа по 25-ти пат, барајќи правда за децата кои трагично загинаа во дискотеката Пулс во Кочани на 16 март. Починаа 62 лица, а околу 200 беа повредени.